најново издание на емисијата Јавни политики на фреквенцијата на телевизија Мега. Денеска со мене во студиото е Крсте Миладинов, директор на Македонски енергетски ресурси. Господине Миладинов, добре дојдовте во студиото на телевизија Мега. Благодарам за поканата, добре најдов и ги поздравувам вашите гледачи. Ќе започнеме секако со она што е главно за вашето предпријатие, каде сте директор. Тоа е значајна и интересна тема воопшто за нашата држава и секако за граѓаните, а тоа е гасификацијата на Република Македонија. Кажете ми како се одвиваат работите во насока на гасификацијата на Република Македонија и кои региони први ќе го имаат гасот? Интересна тема. Гасификација е проект кој тек треба да се осети и да се добие добивка во државата. Долгорочен, долготраен проект, кој веќе 8-9 година се спроведува по плановите кои се започнати од 2006 година. Кои региони? Гасот го има во Македонија веќе 20 години, доаѓа Крива Паланка преку Куманово и Скопје, но неговото искористување е многу мало. Се користи околу 15-16% последниве 2-3 години, претходно 6-7, максимум 8%. Тоа значи дека Скопскиот регион веќе го има, но треба да се направи и да се спроведе сите планови кои се зацртани, за да го имаат, за да биде достапен до секој индустријски објект и до домакинствата. Она што е значајно за гледачите на нашата телевизија, секако бидејќи не гледаат во Пелагонискиот регион, кога може овој регион да очекува гасификација? Да, проектот за гасификација на овој регион е следен. Пред 4 месеци се објави оглас за изградба на магистралниот гасовод Неготино-Прилеп-Битола. Огласот е во завршна фаза, се очекува некаде на почетокот од септември да почне изградбата со последната делница за Битола, тоа е проектот Неготино-Прилеп-Битола. Во меѓувреме, претходната година, во март месец, започна со изградбата на делот магистралниот гасовод помеѓу Клечевце и Штип, и можам официјално да кажам дека пред 6-7 дена проектот е завршен, таа делница е изградена и се очекува во наредниот период да се направат припремните работи за пуштање во употреба. А пред 10 дена започна со изградбата на вториот потек, потегот од Неготино, од Штип до Неготино. Тоа значи за период од 2,5, максимум 3 години природниот газ ќе дојде во овој регион. Кој е патот на гасот до нашата земја? Изградбата на гасоводот тука го објаснивме во етапи, меѓутоа од каде и како стигнува до тука? Најголем дел од природниот газ во Европа доаѓа од Русија. Преку 60% доаѓаат од далечните сибирски региони на Русија. Исто така и гасот во Македонија преку Украина, Романија и Бугарија доаѓа во Македонија. Така, правите поделба на магистрални делници и дистрибутивна мрежа. Воопшто гасификацијата е помалку позната на нашите граѓани. Сите знаат дека треба да имаме гасификација. Прашањето е секако главното кога ќе добиеме, меѓутоа ајде да ги објасниме и тие етапи, како се распределува и како треба да стигне до домакинствата пред се. Може. Значи, гасот доаѓа преку магистрални гасоводи кои работат на висок притисок, се со голем обем на цевки и доаѓа до големите региони. Понатака, следен чекор е поврзување на самите градови преку дистрибутивни мрежи кои се градат од магистралниот гасовод до секој регион во градот и до секое домаќинство. Тоа е процесот на дистрибуција. За дистрибуција исто така е започнат процес, владата на Република Македонија започна процес на развивање на дистрибутивни мрежи. Македонија е поделена во 3 региони. Првиот Скопскиот, за кој веќе е распишан јавен оглас за јавно-приватно партнерство во должина од 20 години. Се очекува некаде на есен да се избере компанија која провеземе овој дел од гасификацијата, додека за вториот и третиот регион, односно третиот кој спаѓа Битола, се очекува исто така до септември или октомври да се објави оглас за јавно-приватно партнерство, затоа што претходно и немаше можност, затоа што гасот се уште не се знаеше кога ќе пристигне тука. Но со овој проект, со најновиот проект, тоа е изградба на 204 км гасоводна мрежа, која фаќа изградба на гасоводот од Скопје-Тетово-Гостивар и изградба на делницата Штип-Неготино и Неготино-Прилеп-Битола. Со тоа веќе се овозможува да се определат точните периоди кога гасот ќе стигне во Прилеп, да речеме, во Битола и се знае како ќе се развива и процесот на дистрибуција.
Значи, мои лични очекувања се некаде до почетокот, до средината на есента веќе да се објави оглас и за овој сегмент, односно дистрибуција на, условно кажано, третиот регион во Македонија, кај спаѓа Охрид, Битола, Прилеп, Кавадарци, Тетово, Гостивар, Струга, Кичева. Така, во однос на таа поделба има и поделба на она што го спроведува државата и потоа она што ќе биде во однос на приватни предпријатија. Така. Стратегијата на државата е следна. Магистралните гасоводи, кои се срцето на носење на газ, да бидат во државна собственост. Со тоа ќе се оневозможи било каква приватна интервенција во распределбата, преносот, количините на природниот газ, а со тоа и гасот ќе има можност да биде конкурент на сите други енергенси. Значи, со природниот газ се отворена нова тема. Нов конкурент на енергија во Македонија. Покрај постоечките нафта, мазут, електричната енергија, ево да кажем и природните, сончевата енергија, ветерниците, кои сепак си имаат своја цена, од друга страна, во еден момент ќе дојде и природниот газ. Тоа значи, магистралните гасоводи, се што е со стабилност, сигурност на поврзување на потрошувачите во Македонија, исто така интерконекциите со соседните држави ќе биде во управување од државата. Додека процесот на користење на природниот газ, процесот на продавање, на употреба на природниот газ се остава на приватниот сектор. Споменавте поврзување и со останатите држави, оваа дистрибутивна мрежа треба ли да се прошири кај соседите? Постоечкиот гасовод има капацитет од 800 милиона метра кубни. Према плановите за развој на гасификацијата во Македонија, се очекува наредните 5 до 6 години веќе да се достигне до близина на ова количина на природен газ. Тоа значи дека ние мора да размислуваме за дополнителни количини. Прво. Многу е известно дека првиот приклучок ќе биде со Република Грција, кој е веќе во некоја добра фаза на преговарање меѓу двете држави. Проектот е познат, остануваат некои детали во врска со техничките елементи и понатака политичката одлука за започнување на изградба на оваа делница. Втора работа е, покрај количините на природен газ е конкуренција. Зборувавме пред малце, ви објаснав дека главен коридор, покрај коридор кој доаѓа од Русија, од северните земји преку Романија, преку Полска, друг сегмент, друг дел кај што се очекува големи количини на природен газ да се пренесуваат преку определени територии е територијата на Турција и Грција. Што значи, поради нашата близина до Грција, многу е веројатно да очекуваме некои од главните трансверзали кои би понудила со Грција, без разлика дали тоа е Јадранско море, дали е тоа Италија, Австрија, или можеби некој проект како што е еден од проектите Тесла, кој предвидува изградба на главна артерија помеѓу Грција, Македонија, Србија и Унгарија како место кај што би се преземал гасот понатака во другите европски земји, да речеме Австрија, Италија и така натака. Тоа значи дека со овие поврзување интерконекции покрај, значи прво спомнавме количествата на газ кои се потребни во Македонија, второ е конкуренцијата самата конкуренција во цената на природниот газ помеѓу различни извори и трето е стабилноста на пазарот. Не е се исто дали имате едно место со определен капацитет или имате можност од повеќе места да имате дополнителни количини. Значи третата работа која можам да кажам можда и втора е безбедноста на снабдување. Има уште една која секако се смета за прва, а тоа е еколошкиот аспект на природниот газ. Така, за бенефитите ќе разговараме малку подоцна. Голем и значаен проект, значи, во секој поглед, повеќе години се спроведува. Кажете ми, каква е финансиската вредност на овој проект? Овој проект се одвива во повеќе сегменти, во повеќе фази. Првиот проект е клиничкиот долг, која подпредседател Ставрески како процес го започна пред повеќе од 5 години и морам да кажам пред 10 дена тој проект е завршен. Тамо вредноста на клиничкиот долг е околу 60 милиони долари, клинички долари. Тоа е првата инвестиција на државата во гасификацијата. Тоа е потегот помеѓу Кумановското село Клечевце и Штип. Вториот сегмент е изградба на овие претходно што спомна 204 километри магистрален гасовод, кој се земени од Deutsche Erste Bank како долгорочен енергетски кредит. Вредноста е околу 86 милиони евра
на вториот потек на градба. И понатака се очекува уште 2-3 поголеми сегменти кои би имале вредност околу 100-120 милиони долари или евра, зависно од како се рачуна. И со тоа би се покриле главните магистрални правци. Паралелно со овој процес следува и поврзување на градовите. Тоа се помали инвестиции, во принцип градовите се на растојание од 100-200 метри до 10 на километри. И тој процес би имал вредност некаде околу 20 до 30 милиони евра за поврзување на скоро сите градови во Република Македонија. 2 или 3, 4 града ќе останат негасифицирани директно со магистрален гасовод. Понатака делот за дистрибуција пред сметките, односно студијата покажа дека Скопскиот регион би чинел околу 100 милиони евра, а вториот и третиот регион вкупно би чинел околу 50 до 60 милиони евра. Тоа која вкупно ќе се собере, се добија на вредност преку 700-800 милиони евра во овој сегмент само на гасификација, а понатака е и самата употреба. Значи корисниците, индустријата, енергетските објекти, домакинствата, што значи овој проект ќе има вредност поголема од 1 милиарда евра. По една сугестија, морам да ви го поставам и ова прашање во овој дел од разговорот. Како земја имаме едно претходно искуство. Кажете ми кои искуства ги извлековме како Република Македонија од претходната изградба? Морам да се навратам назад на клириничкиот долг, кога владата на Република Македонија размислуваше и одлучуваше што со тие средства кои ќе се добијат од Руската Федерација како долг од старата СССР на поранешната Југославија, се одлучи да се оди во изградба на магистрален гасовод. Тоа е нешто кое што руските компании го знаат многу добро, по мене и најдобро во Европа да го работат и го градат. Не се одлучија ниту хеликоптери, ниту како некои други земји, ниту некои воени елементи, туку се одлучи точно да биде гасификација. Компанијата која го градеше гасоводот, Стројтрансгаз, е еминентна европска компанија, меѓу најголемите компании за изградба на гасоводи. Нивното искуство е долгорочно и долготрајно и секако со многу илјадници километри гасовод. Морам да кажам дека многу од тоа искуство се пренесе и на поголем дел од македонските компании, кои беа вклучени во самата изградба на овој гасовод. Секако и наредните градби очекуваме да поголем дел од македонските компании бидат вклучени во овој проект. Ја започнавме пред малку темата за бенефитите од гасификацијата за Република Македонија, за индустријата и за домакинствата воопшто. Во овој момент можеме да зборуваме за добивките од самата изградба. Значи имаме големи инвестиции кои влегуваат во државата и најголем дел од тие инвестиции остануваат во државата како средства кои се даваат на тие што го изработуваат гасоводот. Значи имаме еден директен влез во стопанството на свеж капитал, а тоа е во тие моменти додека се гради. За вториот сегмент, кога ќе започне самата потрошувачка на природниот газ, се очекува гасот да биде конкурент над другите енергенси. Тоа значи веќе граѓанинот и индустријата ќе може покрај постоечките извори да комбинираат со цената на природниот газ, која во овој момент има најскапа цена во Европа. Значи влезот на природниот газ во Македонија во Крива Панка Дилово е највисок во цела Европа. Секако тој е соодветен на количините кои користиме, сигурно се најмали количини. Дали таа цена, извинете ве прекинувам, дали таа цена е поради моменталната мала искористеност на газот? Да, најверојатно најголем дел се бележи на слабата искористеност, понатака и самиот трошок за транспорт. Кога без разлика дали е поголема или помала количината, тој е скоро ист. Тоа значи дека цената е доста висока, но и со таква висока цена, тие потрошувачи кои се приклучени на природниот газ, ја наоѓаат својата математика. Значи тие 37-8 компании кои се вклучени на овој систем, ја наоѓаат својата економска логика да го користат природниот газ. И го користат 20 години, го користат природниот газ, што значи со зголемување на количините, до достапноста на природниот газ во поголем сегмент на држава, се очекува многу поголемо намалување на цената на природниот газ. Дали како конкурент гасот ќе влие и на цените на другите енергенски? Имаме ли и таму бенефити? Конкуренција е конкуренција.
Тоа значи, ако на еден сегмент имаме некое намалување на цената, се очекува и другите конкуренти енергенси да размислуваат, компаниите кои раководат со нив, да размислуваат за некои корекции на цената. Секако се очекува тоа да влие и кај цената на природниот газ, но и тие компаративни делови кај што гасот ќе биде конкуренција. Споменавте исто така дека гасот има и големо еколошко значење за Битола како град. Сите знаеме дека тоа е многу значајно, нели изминатиот период беше одбележан со загадувањето во Битола. Кажете ми кое е значењето на гасот, доколку би се употребувал во искористувал во поголеми количини, кое би било еколошкото значење? Владата имаше еден проект кој веќе трае втора година, а тоа е како прво да се лоцира од каде доаѓа загадеността на овие градови, на поголемите градови во Македонија, и да се направи соодветна корекција на тој делот кај што има загадување. На моје големо изненадување се покаже дека најголеми загадувачи се тие што трошат енергија за затоплување. Тоа е дрвото, мазутот, јагленот и нафтата. Чудно, значи и дрвото спаѓа во големи загадувачи во државата, затоа што се користи во несоодветни печки, се користи несоодветно исушен, и покрај мазутот, нафтата и некои други енергенси представуваат најголеми загадувачи во големите градови. Самиот природен газ, кога ќе се донесе, кога ќе се направи замена на било кој друг енергенс, веќе од било која вредност на загадување се стигнува до нула. Значи, природниот газ се рачуна и за зелен енергенс, неговиот придонес во зачувување на животната средина е максимален. Значи, загадувањето е нула. Кажете ми, дали дистрибуцијата на газ ќе биде доволно привлечна за индустријата, за компаниите, дали веќе има заинтересираност и воопшто колкава заинтересираност се очекува? Така. Направена е студија за дистрибуција, опфатени се многу елементи, пред се главниот момент кај што имаме воведување на новина. Секојаш новината носи многу пречки. Тоа е можда интересно, можда атрактивно, но крајниот потрошувач му треба време додека го сознае целиот процес, додека до него стигне природниот газ, додека почне да го потребува и особено време додека почне да го потребува со такави количини кај што навистина ќе се осети замена. Тоа значи дека пред нас престои процес на пристапност до природниот газ, за да може неговиот ефект директно да се искористи. Но заинтересираноста е многу голема со оглед дека и неговата економска исплатливост е голема. Тоа значи после после инсталирање на овие елементи кои ќе донесе природниот газ до пред се домаќинствата и индустријските објекти, прв чекор е прашањето на цена. Покрај еколошкиот аспект е прашањето на цена. Секако прашањето на цена ќе придонесе многу брзо да се зголеми ова употреба. А интересот е голем затоа што гасот како поим во Македонија го има веќе 20 години. Прашањето е само кога ќе стигне тој во мојот дом. Каде очекувате да има најголема заинтересираност? Сигурно во текот на сите овие години додека се работел овој проект, правени се сигурно студии и испитувања. Каде очекувате да има и како региони најголема заинтересираност, меѓутоа и како корисници? Дали индустријата или пак домаќинствата би биле поголеми? Анализите покажаа дека има три сегменти на потрошувачи. Тоа се директните потрошувачи, домаќинствата, индустријата, и трет сегмент кој екзистира последните 15 години, тоа е производство на струја од гасот. Од прилика Македонија е рамноправно поделена на овие три сегменти. Потрошувачката во домаќинства се очекува да биде во рамките на 400-600 милиони метра купни. Индустријата е потек кој би имал во најдобри услови потрошувачка околу 700 до 800 милиони метра купни, што значи е рамномерна. Тоа значи, како што оди гасот во регионот, така секој заинтересиран се приклучува. Самото приклучување и на домаќинства и на индустријата прави еден потрошувач, заеднички потрошувач кој има заемно поголема потрошувачка, а со тоа и поинтересен за тој што снабдува, односно што продава газ. Морам да кажем како градови, значи прво Скопскиот регион е регион кој е секако ќе биде најмногу исплатлив во рамките на дистрибуција.
Понатака Прилеп, Битола и Тетово и Штип се градови кои секако ќе имат брз ефект гасификацијата. А во однос на индустријските објекти ми правевме истражувања и се покажа, например, многу интересен потек делот помеѓу Штип, Кавадарци, Неготино и Прилеп, покажа еден сегмент на индустријски објекти кои веќе, без разлика што природниот газ не е стигнат, веќе се во фаза на замена на нивните постоечки инсталации со инсталации за природен газ. Исто така и за Битола добивме добри бројки, интересни податоци, пошто истражувавме не многу, но едно 30 на 40 компании кои сметавме дека се поголеми потенцијални потребувачи и покажа голем интерес на присуството на овој енергенс. Значи веќе има и подготовки. Да. Споменавте и пред малку, меѓутоа и во едно ваше друго интервју зборувавте за останата корист од гасот, а тоа е производството на енергија. Кажете ми како од гасот стигнуваме до производство на енергија и колку може да користиме од тоа? Овој сегмент во минатите години, условно да кажам пред 30-40 години, е просто согорување на гасот и претварање на гасот во пареа и добивање на електрична енергија. Како што е примерот на РЕК Битол, таков е пример на ТЕЦ Ослоне, ТЕЦ Неготино. Термоелектраната Неготино, покрај тоа што е предвидено да работи на мазут, е предвидено да работи на природен газ. Но ефикасноста во такви енергани е околу 40-42%. Последниве 10 години се развива нова технологија, каде што природниот газ се користи во еден друг турбински циклус и има можност за производство на електрична енергија, а од друга страна топлинската енергија, која е вишок на овај процес, се користи како топлотна енергија во другиот дел на индустрија или топлотна енергија во домакинствата. Тоа возможува веќе зголемување на ефикасноста преку 50, 60, 70, 76-7%. Тоа значи дека овој газ е многу интересен за спојување на овие енергии, добивање на електрична енергија и топлотна енергија. Таков е пример на електраната Тетово Скопје, која има многу висока ефикасност на искористување, преку 74,5%. Тоа значи гасот влегува во електраната, излегува електрична енергија, а како нус производ излегува топлинска енергија која регионот на Скопје најголем дел се снабдева преку оваа електрана, односно може да се снабдева преку оваа електрана. Во поново време, последниве 4-5 години, има уште еден нов циклус. Значи, покрај производството на топлотна енергија, производство и на ладна енергија, на енергија за ладење. Тоа значи производство на струја, во исто време производство на топлина и понатака во ист период производство на енергенс кој е ладен и овозможува и ладење на определени објекти, домакинства и индустријски објекти. Овие веќе ги има не само како големи индустријски машини, туку има малички апаратчиња кои се како клима уреди и може да се прикачите дома, да имате и производство на струја, производство на топлина, не знам, летно време и бољеро да биде топол, но да имате и разладни уреди. Таму ефикасноста веќе се достигнува преку 80%, што значи ако нова додадеме и ниска вредност на природниот газ, тоа значи голем дел од пазарот на Македонија може да се покрие и со овој енергенс. Уште едно прашање кој исто така сакав да ви го поставам, што верувам дека ќе биде интересно за граѓаните, многу често споменуваниот Јужен тек. Што се случи со Јужен тек? Кој имаше најголема загуба од тоа и која беше улогата на нашата земја исто во оние кои загубија од пропаѓањето на овој проект? Така, Јужниот тек е европски проект, европско-руски проект за добивање на газ од руските региони, да може тој да се користи во централните европски земји, Италија, Австрија, Маđарска и така натака. Тој проект имаше доста контраверзи, го пратеа доста контраверзи, понатака премина во турски тек. Предноста на турскиот тек беше за Македонија тоа што имаше можност да поминува и низ Македонија, дополнително да има покрај стабилноста во снабдување со гасот, да има и дополнителна економска бенефит. Да, тој проект се уште стои некаде на неопределено меѓу реалноста и неостварување на тој потек. Но во меѓувреме се уваат, например, Турција започна со изградба на проектот ТАНАП. Тоа е поврзување на крајните делови на Турција со Грција. Како еден главен снабдувач за европскиот дел кој гравитира према
Турција, Грција, условно да кажем, и има можност за снабдување газ како што е од руските региони, од Каспиското море, од Азербејџан, но и можност за снабдување и од други земји како што е Иран, Ирак, кои имаат исто така многу големи количини на природен газ. Тоа значи дека со заживување на тој проект, понатака продолжување на тој проект природно, пошто нема каде да оди преку Грција, ми имаме можност или да бидеме транзитна земја, или во најмала рака да имаме можност на приклучок кон новиот гасот. Тоа значи дополнителни количини, поевтин енергенс и стабилност во снабдувањето. Дали доколку дојде до ова рута, да речам Македонија, има интерес и дали има можности да се приклучиме и на тој тек? Значи Македонија будно ги прати сите текови кои се во околните земји и во секоја од нив активно учествува. Во проектот ТАП, тоа е поврзување на претходно спомнатиот ТАНАП, од турска граница, Турција, меѓу граница Турција со Грција, спојување на тој газ, да речем како крајна цел Италија, Австрија, Маđарска, Македонија влегува веќе официјално во преговори, има поднесено барање за приклучување, но се работи на проекти кои можат да поминуваат низ Македонија. Еден таков проект е проектот Тесла, кој предува приклучување, како што претходно спомнав, од едната страна на Турција до другата страница проектот ТАНАП. Овој проект за поврзување на Грција преку Македонија, Србија до Унгарија. А Унгарија ќе било место кај што тој газ би се распренувал во земјите кои имат потреба на користење тој газ. Македонија активно често да кажа во сите проекти кај што има можност директно да поминува гасот, но не прескокнува можност за приклучување со ниеден сосед. Ние сме во фаза на преговори со Грција, фаза на преговори со Србија. Исто така, Албанија има некои почетни иницијативи за гасификација на Албанија. Сме во преговори со приклучување кон Албанија. Значи, со секоја соседна земја која има интерес, има можност да биде приклучена на газ, ние работиме на тоа да и ние сме поврзани. Во секој случај, да го резимираме целиот разговор, кога Битола и регионот, еве Пелагонискиот регион, можат конечно, еве некоја груба рамка да очекуваат и индустријата, меѓутоа и домакинствата да очекуваат гасот да стигне до нив. Така. Минатата година разговаравме за груби рамки, ова година имаме прецизна. Значи, септември, после 3 години од сега, Битола ќе биде поврзан на главната магистрална мрежа, гасоводна мрежа. Тоа значи септември 2019 година Битола ќе има природен газ во близината на Битола. Секако во меѓувреме, паралелно со тоа треба да се одвива процесот на дистрибуција и да се развие дистрибутивната мрежа. Јас ви благодарам за вашиот разговор. Се надевам дека доволно прашања им објаснивме на граѓаните. Нели нова тема, интересна, меѓутоа и помалку се запознаени со оваа тема. Се надевам дека ќе имаме можности за други вакви разговори кога ќе бидат повеќе фази веќе исполнети и кога ќе биде завршена гасификацијата, па ќе имаме на територијата на целата земја. Благодарам за поканата. Очекувам да имаме средби многу често наредните 2-3 години. Значи, пред самиот газ да дојде во Битола, потребно е да со тоа се запознаени и сите граѓани, сите потенцијални потрошувачи, индустријата, за да има можност со самото доаѓање на газ, да не се чека уште 2-3 години да тоа се развија, туку да почне во истиот момент кога ќе стигне гасот во Битола, веќе да може да се има и потрошувачи. Се надевам дека ваквите разговори одат во корист на сето тоа што вие го работите за да имаме сите до индустријата и до домаќинствата достапен газ. Ви благодарам многу. Почитувани гледачи, тука е крајот на уште едно издание на емисијата Јавни политики. Ви благодарам за вашето внимание. Имајте пријатна вечер.